Кратко и јасно, да, ќе излезам. А што ќе ми е поводот за да излезам, тоа е за, мислам, подобро утре. Сигурно дека НАТО ќе не примат, претпоставувам, со претпоставка, а за Европска унија тоа ќе видиме со тек на време. Мене лично како млада личност ми е битно да влеземе во Европска унија. Така, сѐ она што гледа напред и води напред, тоа се совпаѓа со моите вредности. Секако ќе гласаме, да, обврска да се гласа, мора да се гласа. Да се отворат вратите за напред, конечно да почнеме преговори со Европска унија, еве сме членка на НАТО, веќе на прагот на НАТО. Значи, ориентацијата ми е таа, Европска Македонија. Нејќам да разговарам за политика, разочаран сум од сите партии. Зошто? Па, не е вред. Да, ќе гласам. Прво од личноста која треба да не застапува, а не од партиската припадност. Партиската е припадност, личната не важи. За мене личноста не важи. Само ќе си биде на фигура претседател, а друг ќе го команда. Тие се стари правила. Па, најпрво треба да биде свесен човек, да си биде свесен професионалец и меѓутоа да си биде најкрајно, веќе крајно време да си биде човек кој ќе биде навистина доследен, да кажам, на времето во кое сме и долготраењето од овој статус кво што го имаме досега. Мислам, ќе биде човек кој ќе биде свесен за промените и епохата во која живееме.